Почитувани гледачи, добар ден и добре дојдовте во најновото издание на Самовистина. Од капацитет често да запаѓа во кризи до капацитет со поддршка на меѓународната заедница да излегува од тие кризи и да се приближи барем кон едно ниво поблиску до евроатланските интеграции. Дали е тоа тој момент во кој што сега се наоѓа Република Македонија? Ги прашувам моите гости Александар Даштевски и Шпетим Лјатифи. Добар ден и благодарам што ја прифативте поканата. Добар ден, благодарам за поканата и ги поздравам вашите гледачи. Како ја оценувате моменталната ситуација во која што се наоѓа Македонија? Новата влада се етаблира, полека излегуваме од политичката криза. Има перспективност, барем од оние контакти што владата ги има со меѓународните представници, нивните изјави. Па јас сметам дека треба да причекаме да видиме, нели, првите 100 дена не е културно да се критикува, меѓутоа сметам дека се уште не сме, се уште така, како да кажам, ровка ситуацијата и дека треба уште доста да се работи на оние задачи кои ги постави како приоритетни и владата и опозицијата, нели, евро и, на, и евроатлански интеграција, односно влез во Европска унија и во НАТО. Сега се најавува овие денови, гледаме дека брз влез во НАТО и тоа се најавува под референцата БРМ, нели? Таа референца, јас како што се сеќавам, неколку пати беше предлагана и од поранешната влада, ако се сеќавате која во 2008 не примија во Букурешт, тогаш 2-3 години се најавуваше таа референца, бараше владата тогашна да влеземе под референцата БРМ, па после да го решаваме тоа. Е, сега се најавува дека ќе влеземе под таа референца до година во пролет, што за мене би било успех, ја би бил среќен ако е тоа така, меѓутоа да не забораваме дека пробавме ние по таа, не одеше, освен ако не е договорено со Грција, сметам дека Грција повторно ќе направи проблем. Ние имавме во некои емисии, гледавме, например, во Центар и други, дека тоа би било прифатливо за грците, затоа што е БРМ, а не нема име Македонија. Меѓутоа, јас сметам дека напротив, од тоа се плашат тие, затоа што дека се таму, оние, а ние не сме влезени, имаат право на вето и они можат, да речеме, да стават вето кога сакаат, ако ќе влеземе се во равноправна состојба и ние имаме право на вето, однатре се лобира многу поедноставно и можеме да излобираме да си го задржиме името Република Македонија, така што сметам дека тоа не е одговора на Грција и доколку не е нешто друго договорено, доколку не е на пример договорено тоа со Грција поради мир во регионот, гледаме дека целиот регион е така малку во тензија, тогаш Грција нема да прифати на таа конференција на НАТО да влеземе под името БРМ, бидејќи тоа беше состојбата и до сега. Ви велам, ако не е нешто друго договорено. Господине Лјативи, дали сметате дека Македонија полека излегува од политичката криза и влегува во едни помирни води, условно речено, во кои што ќе може повеќе да се посвети на реформите? Да, дефинитивно Македонија влегува во помирни води, меѓутоа се сложувам дека решението допрва треба да предстои, следува и се надевам дека решение за проблемите кои што, на кои што бевме сведоци изминатиот период сепак ќе има, бидејќи тоа е општ интерес на граѓаните и на народот на Македонија, повеќе и секако проблемите кои што беа нотирани на повеќе наврати во извештаите и на Европската Унија, и на Стејт Департментот, и извештајот на групата на Рајнхард Прибе, и Пржинскиот договор, и тоа што се нарекува остаток од имплементација на рамковниот договор. Петте столба главни кои што се спомнуваат во Пржинскиот договор, значи ние до сега имаме само една од тие работи успешно завршена, а тоа се демократски, фер и слободни избори. Долго време и е потрошено, дело тоа време и залудно би рекол, бидејќи изборите беа во декември, ние тек сега имаме влада во државава, која што секако атмосферата веќе се опушти, особено после можноста за да ескалираат тензиите и проблемите, па дури и да се префрлат на меѓуетничко рамниште од 27 април, им дава надеж и на граѓаните, и на луѓето да бидат поспокојни, да бидат пооптимисти и да очекуваат дека решението нема да биде толку далеко, нема да се чека толку за преговорите и за отпочнување на преговорите за пристап во Европската Унија, исто така за членство во НАТО. Се согласувам дека на Македонија и треба и те како брзо, да не речам итно,
влегување во НАТО под не референцата БРМ, под било кој услов, нормално да не се загрози државниот интерес и тоа што представува идентитет и на нацијата. Доколку остане на менување на името, би посакал да има нов импулс, бидејќи веќе тоа и се гледа и во јавност, од контактите и средбите и со грчката страна, нашето и МНР и влада. Мислам дека тоа им дава дополнителен импулс, надеж, верба и на луѓето да бидеме по-оптимисти дека може би сепак се гледа решението за тој проблем. Тој проблем не е само проблем на Македонија со Грција и не е само проблем на името Македонија, тој проблем е перспективен, дури може и за стабилноста и безбедноста на Македонија, затоа што на еден начин и се зголемува влијанието од повеќе страни и притисокот над Македонија за членство или не во НАТО. Гледаме дека интересите на Русија се присутни во Македонија и во регионот. Ги разговараме и ние тие меѓународни влијанија тука на Балканот и интереси. Да, господине Летифи, ако добро ве разбрав, вие рековте дека е час поскоро потребно Македонија да влезе и да се најде под чадорот на Северноатлантската алијанса, па независно дали тоа ќе биде со референцата Фюром или некое ново име што би се изнашло нели како плот на разговорите со Грција. Меѓутоа тука можеби ќе се најде и сигурно и очекувам и претпоставувам дека македонската страна во Република Македонија, македонските граѓани практично нема да се согласат со такво нешто. Еве, господино Даштевски, вие ја за цело време и новие јавни настапи што ги имавте во дебатите, ја држевте таа теза дека и ова брзо, нели, најавата за брзо зачленување во НАТО може би ке значи и откажување од идентитетот. Дали имате такви сознанија? Јас затоа испомнав ова БРМ, затоа што сметам дека ако сакаме брзо решение, брза солуција, тоа го еве денеска на сите портали е присутно, дека брза солуција под референцата БРМ. Значи, само тоа е брза солуција. Сето друго би било одолговлекување и би морало да дојде до референдум, што ќе одземе многу време, нели? Па дури и да се подажи некако на некој начин референдумот. Меѓутоа, сметам дека нема некој решение, бидејќи грците радикално го зголемија тој проблем, со тоа да нема ни збор Македонија во името, така што не верувам дека некој би гласал за тоа. Тоа е едно, а во однос на тоа што еве сега наводно доаѓа до зближување на односите со Грција, јас мислам дека и порано го имавме тоа, на пример веднаш по конгресот во односно конференцијата во Букуреш, имаше повеќе средби во Пиринска Македонија, во Грција, нели, помеѓу Папандреу и тогашниот премиер Никола Груевски, кои не вродија со плот, и имаме во последните 2-2,5 години десетина средби имаме со министерот Никола Поповски за надворешни работи, со Кодзијас, со министерот за надворешни работи на Грција. А сега наводно му честитал Ципрас на премиерот Зоран Заев. Од друга страна, гледаме дека не само што му честитал или што имале разговори телефонски, туку има и повеќе средби, па не вродија со флот. И истото сега и министерот за надворешни работи рече дека еве ќе има средба со Гозијас и ќе се сменат работите, меѓутоа не се менуваат поради тоа што не сака Грција. И тука треба да бидеме многу внимателни, затоа сметам дека ваква брза солуција би била најдобра за сите и ние да не се мачиме. Со референцата да влеземе, да влеземе во ова, а потоа да го решаваме тоа со тоа што веројатно има некоја солуција, како што гледам ја, како што читам на порталите, има некоја солуција да се условува после тоа со влез во ЕУ некако. Меѓутоа, самиот влез во НАТО, според мене... За ЕУ ке почекаме малку, господине Летифиеве, што во ваква ситуација, ако не биде под референцата БРМ, за кој што барем јавноста очекува дека и мнозинството, нели, македонци би се согласиле, што ке биде ако биде со некое име со кое што македонците нема да се согласат, па треба да има референдум? Како би реагирала заедницата на албанците во Република Македонија? Како гледате вие на ова? Затоа што знаете што? Затоа што има некој впечаток во јавноста кој што вели дека на албанците баш име гајле, они гледаат што побрзо да влезат во НАТО, се извинете, меѓутоа вака пластично да се изразувам. Дали е навистина така? Колку проблеми може политичарите да направат во едно општество, тешко дека останатите може да ги решат проблемите. Имено, мислам дека на албанците подеднакво исто треба да им биде грижа,
и Гајле, што велите вие, како ќе се вика државата, која ќе биде перспективата на државата. Исто така, мислам дека грешката е направена во изминатиот период, кога во овие разговори и со Грција, и со посредникот Нимец, во еве изминатиот период, повеќе години беа, албанските политички партии навистина не беа директно вклучени во тие разговори. Да не ги наречам преговори. И таа е грешка која што се направи. Затоа што во целиот период од независност на Македонија, сите влади, без исклучок, имаат албански коалицијски партнер. И нивното невклучување автоматски дава импулс до самата јавност дека партиите не се вклучени затоа што не е од нивен интерес или не се заинтересирани. Не навлагам во тоа по чија вина е. Дали самите партии не покажале доволно голем интерес? Каде е лоцирате причината? Зошто албанците не биле дел од тие преговори, од тие процеси? Ја мислам дека одговорност е пред се на премиерот на владата, кој да е тој, и во изминатиот период, и во иднина. Сите партнери и сите чинители и сите заедници, особено албанската заедница, да ја вклучи во тој процес, за да го доживуваат процесот како свој, да го доживуваат проблемот како свој и да се радуваат на решението како свое решение утре кога ќе се случи. Имено, јас кога спомнав преска дека секакво решение и влез во НАТО е прифатливо, во никој случај не помислив на да се навреди македонската етничка заедница или пак да се направи тоа брзо, а трајно решение без да се консултира јавноста. Мислам дека тука барем сите треба да бидеме спокојни затоа што двете поголеми македонски партии нивен став официјално е дека било какво трајно решение нема да се подржи од нив како партија без претходно да биде прашањето поставено и граѓаните да се стават да се стави прашањето на референдум. Имено жал ми е во исто време, зашто малку побрзо ние се доведуваме страна во ситуација да сакаме и да сме срекни што ќе се зашлениме во НАТО со поранешната референца, бидејќи таа референца нас реално ни предизвикува главоболка. Ние сме единствена држава од поранешна Југославија, која што се уште во името, во секоја меѓународна комуникација, освен билатерално со државите кои што не имат признато под уставното име, се уште се нарекуваме поранешна Југословенска република Македонија. 135 нешто држави не имаат признато со уставното име и веројатно Македонија ќе води така, таа борба. И тоа е доволен аргумент и меѓународниот суд, пресудата од меѓународниот суд ќе биде доволен аргумент за да бидат позициите на Македонија зајакнати. Мислам дека како што се представувани етничките заедници во владата, на тој начин треба и диалогот кој да го направи, МНР, владата, председателот на владата, се едно, преговарачите особено, дека треба да има доза и на инклузивност и на албанскиот етникум, баш поради тие интерпретации кои што ги спомнавте вчера, стравот на македонскиот етникум да се надмине со тоа што, бидејќи ние се соочуваме заеднички со тој проблем. И решението, добро или лошо, ќе не засега сите. Дали сметате дека Грција би се удоброволила ете да не пристапи со вето на една таква покана кога ние би се согласиле да влеземе со референцата БРМ или сметате дека ќе опонира, а нели прашањето за името да биде оставено, нели да се решава практично во откако Македонија би влегла во НАТО. Е, сега, како реплика, нека се сватиме. Да, гледам, нека сме на исти ставови. Јас не сум против албанците да се вклучат. Нека се вклучат во преговорите. Меѓутоа, мислам дека на некој начин беа вклучени. Господин Тали Ахмети два пати беше директно во Атина да помогне во тие разговори, но сметам дека единствен проблем е кај грците. Бидејќи тие не сакаат никаква промена. Но одењето и контактите не значат господин Даштевски дека да, директно да бил и вклучен. Значи, број два проблем во политиката во Грција, во внатрешната политика. Број два прашање е прашањето за името во Македонија, а број еден име е финансиската криза. Значи, кој ќе се откаже од тоа, губи политички поени, може би трајно. И затоа они не се откажуваат од тоа прашање, иако, како што спомнаш, пред овој процес дојде како резултат на спогодбата случена во Обединетите нации помеѓу Македонија и Грција, со посредство нели на Обединетите нации, тоа е се вика интерим акорд, значи меѓу себе на привремена спогодба. Од 95-та, да. Значи од 95-та година во која пишува дека не смее да се блокира интеграцијата во меѓународна било која меѓународна организација. Ние сме влезени во УНЕСКО, во Обединетите така натаму во други меѓународни асоциации, меѓутоа не влегуваме во главните што ни се битни за подобар живот во Република Македонија, тоа се НАТО и ЕУ. Кога сфатија грците дека
ќе западнат во финансиската криза во која западна неколку месеци после конференцијата во Букурешт, тие ставија вето во Букурешт за да се одржи владата уште неколку месеци и таа политика се води кој ќе се обиде да ја промени, ќе има негативни поени и затоа сметам дека нема да се согласат тие без оглед еве сега има нели нова влада, има добра соработка, има подршка од Алијансата за албанците од ДУИ, може да вклучи преговарачот албанска страна, меѓутоа не е тоа проблемот. Проблемот е исклучиво на грчката страна и поради тоа сметам дека се бара и странците го бара тоа. Ја мислам дека не излезе тоа како производ на новинарите, дека ќе се решава името со Бајрама. Туку тоа некој го има смислено, бидејќи геостратешките работи во светот се одвиваат со забрзано темпо, после што ќе го збориме. И може, ако не не примат до пролет, тоа да нема одговора на Западот, на Международната заедница. Да не чека ние да се исфемкаме или Грција со нас. Условно решено, Международната заедница се западните земји, Западна Европа и САД. А би можеле да предпоставите дека Международната заедница работи и со грците на тоа план? Јас сум сигурен дека работи, меѓутоа грците се посилна, сепак посилна држава од нас, имаат многу јако лоби во САД, имаат лоби во другите држави појако, бидејќи повеќе ги има нив. Ние мислиме дека само ние се селиме, меѓутоа грците многу порано од нас се селат. Така што сметам дека меѓународната заедница работи и дека со нив разговара. Мислам дека и ова нова влада е резултат на тоа дека грците сметаат дека можеби ова старата влада го прави проблемот за влезство името и иако се исполнија нели оние услови што треба да се исполнат победник со победник и тоа, не се направи влада, се направи друга влада. Добро, во ред, да видиме сега таа влада како ќе работи и дали ќе ги заврши овие работи, многу зависи не само од владата, туку и од Република Грција. Јас сметам дека иако се замешаа многу фактори, бидејќи нели знаеме дека меѓународната заедница цело време беше вклучена пред се ЕУ, бидејќи претендираме да влеземе во ЕУ и САД, сметам дека многу работи во Република Македонија се направи така како што се направи поради Грција, затоа што цело време и тие си работат со нивните дипломатски канали. Е сега, не па можете, работат, господине Даштевски, да никој не може да ги попречи, значи, да си работат. Беше... споменавте и лоби, грчкото лоби во САД е многу јако. Еве денеска читаме информации дека ВМРО ДПМН да во за една година и нешто дало преку милион долари за да го доброволи американското геополитика, лоби. Геостратегија. Што имаме сега, од тоа? Ако зборуваме тако и од тој аспект се важни они. И овде на Медитеранот, да кажеме Крит, Кипар ги контролираат и сите острови, цел Медитеран ние не може да се спореди со нашата положба тука што ќе помине нешто од овие работи, автопатишта, пруги и други работи, гасови. Така што Грција е многу поважна за Западот и они не сакат целосно да се замерат со нив, туку им вршат притисоци колку можат да прифатат нешто, бидејќи тоа е во интерес и на, нели, условно речено, Западот. Така што тоа е поентата главна. Што правим? Да, повелете. Да, не сакам да бидам сватен погрешно. Значи, ја во ниеден момент не реков дека невклучувањето на албанците во процесот на преговорите за името е причина зашто Македонија не го реши проблемот не, околу името. Дека не, јас го јас го делам ставот дека причина зашто Македонија не е членка на НАТО е поради Грција. Меѓутоа, мала разлика имаме што, или може немаме, е што мислам дека проблемот е наш и ние мора да работиме без сите оние причини, алиби, изговори зошто се наоѓаме во оваа ситуација. Не треба да се потрудиме од сегашната ситуација да излеземе. И да, го излечеме најповолното решение, како победници. А победници ќе бидеме, ако го решиме трајно проблемот, и ако продолжуваме со интегративните процеси, НАТО е нешто што веднаш може да се случи, ако се надмине таа разлика, бидејќи ние сите услови дури од 2008 сме ги исполнили. Значи, останува овој проблем. И кога ќе се реши проблемот со името и во заклучоците со дека Македонија правото, веднаш и може и да побара како услов. И владењето на правото, секако. Бидејќи нормално тогаш извештаите се менуваат и условите кои што ги добива Македонија од препораките на Европската комисија и ние дојдовме од препораки за отварање на преговори до ситуација условена препорака што е значи чекор назад, бидејќи ние во меѓувреме имавме влошување на ситуацијата. Овладење на правото, селективна примена на законот или непримена на законот, слобода на медиумите, судство, обвинителство, скандалите,
дело тоа кој што беа објавени и на прислушкуваните разговори. Значи, сето тоа ние мора исто така во да го решиме. Немаме време проблемите да ги решиме еден по друг. Значи, треба на неколку фронта да работиме, господине, за да ги решиме. Господине Латифи, околу лобирањето. Знаеме дека албанската заедница и на европскиот континент и во Соединетите Американски држави е голема. Дали албанската заедница, иако има непотврдени информации, сигурно има од дипломати што овде ги кажале баш и во самовистина, дека и лобирала албанската заедница ете за решавање на проблемот со името? Јас со тие информации по неофицијални канали што ги имам и директно и од здруженијата и од луѓето кои што действуваат, можам да потврдам дека има активности, напори, контакти, па дури и се инвестира да се во пакет проблемите на Македонија се обидат да се решат. А во пакет би значило тоа што постојано се дискутираше и се бара, па беше и предмет на преговорите за составување на влада. Мислам дека имено причина зошто не се формираше влада од доскорашните коалицијски партнери сепак е поради нивно меѓусебно неможноста они меѓу себе да се разберат или да ги усогласат ставовите. Алу, без разлика дали на ВМРО-ДПМНЕ на претходната коалиција со ДУИ. На ВМРО-ДПМНЕ со ДУИ. Значи без разлика која точка, дали е првата, дали е петата, дали е СЈО, дали е тиранската платформа или е јазикот, мислам дека причината за неформирање на таа влада треба кај тие коалицијски партнери да се бара. Инаку зошто Грција или било кој друг би инвестирала да се смени владата за да се надмине решението за името, спорот со името и Македонија да продолжи на... Мислам, тоа ми е премногу како заговор. Албанската диаспора ги условувала во пакет да се решат и овие прашања што се најдоа како дел од тиранската платформа? Не тврдам дека албанската диаспора има условено ништо. Меѓутоа, мислам дека албанската диаспора е заинтересирана на проблемот на интеграциите на Македонија, особено во НАТО, особено тој дел од диаспората кој што делува во Соединетите држави, паралелно да се спроведе со подобрување на статусот на албанците или завршување на процесот на спроведување на рамковниот договор, дел од тие точки кои што се надевам, барем по тоа прашање има некој општ консензус, дека тие точки од декларацијата кои што се согласувам дека треба да се елаборира, да се објасна, да се дополнат, бидејќи се само напрлени точки. Оние точки што се однесува за редефинирање на државата? Ниту, дека не го загрозуваат ниту, не ја загрозуваат ниту државноста, ниту интегритетот. Е, позворуваат за редефинирање на државата, како не ја загрозува државноста? Мислам, другава страна гледа загрозување директно на државноста и на... Значи, тие постулати. Прво, зборот редефинирање, за промена на химна, грб, знаме за тоа. Во таа декларација, меѓутоа, демократијата, ако сакате баш на теоретска основа да го свртиме диалогот. Не на теоретска основа, него како барања во платформата, во тиранската платформа. Значи, тие точки од декларацијата, политичка декларација на албанските партии, јас неколку пати и во изминатиот период многу дебати се водеа околу тоа дали унитарниот характер на Македонија се биде загрозен, загрозува, така, да, дали безбедноста, дали карактерот на државата како так како таква унитарна, се менува. Да, како унитарна и държава. Не слушнав ни еден аргумент дека тоа ќе се случи. Меѓутоа добро. И да не е, мислам дека ние имаме веќе договор за коалицирање помеѓу партиите и гаранциите кои што беа побарани, беа дадени дека тоа нема да се случи, дека Македонија од албанците нема да биде загрозена. И мислам дека тоа е фер оценување, евалуација на таа декларација и мислам дека воопшто во блиска или било каква иднина всушност, дека до тоа нема да се доведеме. Значи, Македонија најмалку и историски, и од независноста, била некогаш загрозена од албанците и како внатрешен елемент и како соседна држава Албанија. Да, сите останати, потреба нешто сите да останати затоа што ќе најавам пауза за реклами. Сите останати соседи имаат ни го имаат оспорувано и кога велам ни го имаат оспорувано, пред се зборувам како граѓани на Македонија и јас се чувствувам нормално и нападнат и загрозен од тие ставови, зошто на македонските да речеме граѓани се оспорува било тоа јазикот, црквата, историјата, културата, еве истото со грците за
за историјата и за делот од античката историја. Единствено кај што мислам дека на вистина Македонија направи неколку грешки во тој процес. Инаку, значи, ако ги анализираме релациите помеѓу на македонците и албанците, пред се, секако резултат, таа матрица и тој наратив дека Македонија или македонците се загрозени за од албанците е пред се или обратно дека македонците нешто не сакаат да им дадат на албанците што они сметаат дека треба да го имаат. Значи тоа е анализа која што треба да се направи историски и наследство што ние го имаме и од поранешниот систем, имено таа систематска дискриминација во поранешниот систем навистина се вршеше врз албанците, но се вршеше и врз останатите народи, особено од Србија и од србите. Меѓутоа, мислам дека успешно, до некаде, делумно успешно, меѓутоа ќе се подобри таа слика на Македонија во иднина, дека успешно македонците не навлегува во тие инсценирани ситуации. Сеќаваме на Косово 99-та година, кога не албанците, македонците или србите, кога мораше цела меѓународна заедница да интервенира за да се спречи геноцидот врз еден народ. Македонија широко ги отвори вратите, околу 350.000 граѓани од Косово беа буквално преку ноќ донесени овде. Да не одиме многу во историјата, јас сега овде ќе повикам пауза за реклами, па се враќаме во студиото. Почитувани гледачи, продолжуваме со самовистина, гости, професорите Шпетим Лјатифи и Александар Даштевски. Разговаравме нели за можностите албанската диаспора да лобира за Македонија, колку е тоа можно, колку е тоа се случува во реалноста. Господине Даштевски, повелете. Ше малку ќе се надоврзам, јас мислам дека сите комбинации се возможни, тука и има многу фактори кои делуваат, меѓутоа јас останувам на оној став со кој почнав да разговарам дека најголем проблем е Грција. Тоа како ќе го потврдам и ќе завршиме со тоа бидејќи не може цела емисија за тоа. Не, да, ќе продолжиме. Значи само да ви кажам дека да ве потсетам дека имавме ние тужба пред меѓународниот суд на правда 2008 година во ноември која добивме правосилна пресуда со која Грција не спречува нас спротивно на спогодбата на Обединетите нации и се наложува да престане да не спречува за влез во евро и евроатлантските асоцијации и од тогаш се вклучува поинтензивно меѓународната заедница. И ако се сеќавате и овие разговори со 2008 до 2014, значи тоа е некој притисок да се направи ова што се направи, ваква влада и така натаму, а не односите внатре во Македонија. Ја дури напротив сметам дека односите помеѓу граѓаните, македонци со албанска етничка, од албанско етничко потекло и така, се одлични на терен и немаше никаков проблем кога се преговараше во Пржин. Тој проблем се јави во изборите и после изборите заради тоа што ама зошто така се нарасна риториката, па слушавме разноразни неприятни изрази, неприятна терминологија, било за едните, било за другите. Кога ќе почне нешто за зема димензии и тоа се одвива. Меѓутоа, немојте да заборавите дека пресудата за која зборам, Грција не сака да ја почитува. Со тоа го девалвира меѓународното право. Значи, сите држави го почитуваат. Дури некогаш знае меѓународниот суд на правда наложи мерки на економски мерки против државата, да кажеме замрзување на цените имот или сметки и така натаму, така што сега ги става во непријатна ситуација, они не би сакале да ги казнуваат, меѓутоа од друга страна не ја почитува таа пресуда која е сепак дел од меѓународното право и затоа е измислено тоа меѓународно право да се почитува од сите држави. Значи нема некои механизми на присилба, меѓутоа зошто би постоело ако не се почитува. Така што меѓународната заедница сама е ставена во една незгодна положба да мора да го реши овој спор и поради тоа се прифаќа сега и ова референца според мене. Затоа што досега нели се предлагаше, па грците ни референцата не ја признаваат, а таму пишува дали е под референца или не, до решавање не смее да спречува влез во внатрешни работи на друга држава. Што ќе значи за меѓународната заедница членството на Македонија во НАТО? Па видите, многу ќе значи, бидејќи вие знаете дека за меѓународната заедница. Да, за меѓународната заедница мислам дека тоа е од пресудно значење. Затоа што знаеме дека која контролира Моравско-Вардарската долина, го контролира цел Балкан. И тука меѓународната заедница во поголемиот дел е присутна, е да кажам, иако србите имаат одлични односи со Русија, нарачуваат оружје, сепак имаат со Западот исто така добри, ако не и подобри односи.
Тоа е затоа што ни меѓународната заедница без оглед на тие односи не се откажува ни од тој дел. Бидејќи стратешки е многу важен тој коридор 10, каде што треба да помине патот на свилата, треба да поминат сите автопатишта главни, нели тој коридор 10, понатаму треба да помине гасоводот овој од Турција што оди кон Македонија. И сега, дали ќе дозволи Европска Унија или Западот, да кажеме, заедно со САД, НАТО, да кажеме, или нема да дозволи, не е сеедно, затоа што тие може да го контролираат тоа. Може да дозволат, например, да влезе во Македонија, меѓутоа да не продолжи. И друго е кога тие ги поставуваат условите на игра, друго е кога не се сигурни или други поставува условите на игра. Затоа што нели ние земавме кредит од Кина и сега ќе стигнуваме пола сат побрзо до Грција. Бидејќи се направи овој автопат Демиркапијас Смоквица, не е исто. Така што кога ќе влеземе во НАТО исто како Бугарија, нели им наложи Запад да не помине јужниот ток низ Бугарија и донесе одлука да не помине. За малку ќе за тоа падна и владата, меѓутоа повторно се врати истата влада, но тие како дел од ЕУ и НАТО се должни да ги почитуваат одлуките на ЕУ и НАТО. Така и ние ако влеземе, ќе мора да се почитуваат тие одлуки што они ни ги налагаат, бидејќи тоа е на некој начин. Што ќе значи сега, па вас ќе ве прашам што ќе значи членството на Македонија во НАТО? Многу. Членството на Македонија во НАТО пред се ќе значи многу за Македонија, за перспективите, иднината, стабилноста, демократијата, обстанокот, ако сакате. Некој кога го велам обстанокот, малце претерано го зема за зло. Меѓутоа, факт е дека Македонија е на тој крстопат, како и што е целиот регион, балкански регион, на крстопат или место каде што се испреплетени различни интереси на поголемите држави. Тука пред се алудирам на Русија, која што од последните 10-15 години почна, меѓутоа особено последните 10 години и зајакнувањето во тој период на економијата на Русија претендира и се обидува да го зголеми и влијанието во регионот преку на разни начини и во различни со различни методи. Имено, значи кога во период кога целиот регион малтене е членка на НАТО и веќе се заокружува или за неколку години ќе се заокружи процесот на зачленување и на соседните останати држави од регионот во Европската Унија, неприфатливо ќе биде за Македонија да не биде членка на НАТО. Поради неколку причини. Значи, спомнав безбедносниот аспект, имено, мислам дека во наредниот период може да се очекува, додека се интензивираат разговорите околу решавање на спорот за името и зачленувањето на Македонија во НАТО, може да се очекуваат инциденти кои што ќе бидат налик спорадични, меѓутоа таргетот ќе им бидат на тие инциденти меѓуетничките односи. Зошто сека пак инциденти? Нели излеговме од таа кризна фаза? Сега пак ли треба да очекуваме? Да, меѓутоа на што ги темелите овие тврдења? Ги темелам овие тврдења врз фактот дека Македонија во последните години веќе беше стопиран преговарачкиот процес, односно зачленувањето во НАТО. Така, и целиот тој процес околу евроинтеграциите, да. И за силите кои што се заинтересирани Македонија да не влезе во НАТО, тоа беше мирен период, затоа што процесот е стопиран, тоа е нивен интерес и Македонија тука тапка во место. Сега, ако се добие импулс додатен тој процес да се заврши, апсолутно дека ќе се... Сметате дека тие ретроградни сили би... Апсолутно. Значи, не се случајни неколкуте инциденти кои што во изминатиот период се случува, каде што секако дека се вмешени и разузнавачките служби, па мислам дека во дел од нив и припадници од нашите служби, Кумановскиот случај... Алудирате на случувањето во Собраниот 27-ти? Алудирам на случувањето во Гошинце, алудирам на случувањето во Куманово и алудирам на случувањето во Собранието на 27 април. Значи, се уште нема никаков став од Македонија, ние слушаме став од страна на Србија, дека тоа воопшто нема потреба никој да се извини затоа што тој е дипломат или информатор кој што се ја вршил работата. Апсолутно е неприфатливо вие да имате информатор во
зградата на собранието во момент кога ниту он, ниту сите останати кои што влегоа насилно има одобрение да го направат тоа. Значи нормално сулудо би било, дури нема потреба да се каже. Тоа е прекршување на Виенската конвенција за дипломатско дејствување, да, делување. Така што ако сакате да верувам дека на вистина погрешка дипломатот не знаел кај се наоѓа или пак не знаел што налага протоколот или конвенцијата, нема да бидам толку наивен да верувам во тоа. Значи апсолутно дека ќе има такви инциденти кои што пред се не посакувам, меѓутоа очекувам дека ќе бидат на меѓуетнички те релации, затоа што, Македонија е најранлива тука. Најранлива е Македонија тука и затоа мислам дека новата влада треба многу трезвено, со многу спремност, трезвеност, вклучувајќи ги уште еднаш, велам, се согласувам дека колку и да биле вклучени, треба дополнително импулс да се направи, да се инвестира и на терен, која велам не само пари, туку и на терен, со луѓе и со контакти и со активности, па и со проекти, на опуштање, на дополнително релаксирање на меѓуетничките односи, затоа што таа карта најлесно може да профункционира, односно тој план. Еве се навестува законот за употреба на јазиците, дали не сметате дека може би тоа е во тој правец? Секако дека закон за јазиците, ќе биде во тој правец. Јас исто како и македонците што се чувствуваат лошо, јас се чувствувам лошо кога 10 или 15 години треба постојано истите теми да ги дискутираме и тоа всушност значи дека ние не знаеме квалитетно да водиме и политички диалог и меѓуетнички диалог и меѓу партиски диалог. Да се стават еднаш да секогаш проблемите на маса, да се дискутират и да се решаваат. Мислам дека тоа што е барање од страна на албанските политички партии и тоа што и Уставот и сегашното парламентарно мнозинство може да го направи, имат се две различни работи кои што сепак ја отворат темата отворена и дека нема да нуди едно трајно решение за да се затвори за секогаш тоа прашање. Покрај нели активностите поврзани со нашето зачленување во НАТО, исто новата влада или барем преку она изјава на вице-премиерот за евроинтеграција Бујар Османи навести дека ќе се прави се и на планот на евроинтеграциите овие следни три месеци да покажеме добри резултати на патот на реформите со цел Македонија во октомври да добие и покана за да ги почне преговорите со Европската унија, тој навести можност за да се донесе уште една резолуција во законодавниот дом околу која ќе се обединат сите политички фактори, сите нели што се присутни во парламентот, како ете една демонстрација на подготвеност да се изоди тој пат. Што мислите, може политичките партии вака поларизирани да се обединат околу тоа нешто? Јас сметам дека тоа е најважно и дека треба конечно да се почне со тие реформи, дека не е непопуларни се овие претходни мерки кои прво се презема, имаше за тоа, има време ако сакаме, воот да ги решаваме. Значи требаше прво да се почне со реформите, а не например, првата одлука да биде рушење на ограда или смена на јавниот обвинител и така натаму, туку да се почне со реформите, каде што веќе имаме една основа како да ги направиме реформите. Например, нели реформите на Прибе. Па така, добро, наречен, ма сама ке рече, па и тие реформи да. Што се потребни нели за судството, е потребна и смена на јавен обвинител. Значи, сега се зборува од другата страна, значи, прво реториката, и така, доаѓаме до на точка за нели предстојната посета и на Прибе. Треба да се работи на проблемите, а сега гледаме дека реториката се зголемува овие денови, дека некои експерти е завчера, ке вас имаше нели во емисијата, те фашистите, националистите, криминалци. Па добро, такви ке има луѓе што користат таква терминологија. Ама нели така, договор беше пишува тука во реформите на Прибе, дека мора сите фактори, како политичките партии, така и другите граѓани до последен човек, да ја спуштат малку топката. Тоа е одраз на политичката култура страна, и значи, треба сега и СДСМ и луѓето блиски до неа да се занимаваат со тие работи, веќе да не се враќаат. Вие сами изгледате малку посмирен. Дали вие се водите од тоа малку посмирен? Знаеме дека сте биле и малку понекогаш и поагресивен во настапите. Да. Дали се водите еве од овие препораки што е добро во секој случај? Дека треба сите ние топката дека се водиме и тоа е изречено напишано во реформите на Прибе, бидејќи во реформите главни работи се нели интервенции во обвинител
тужителството и судството, и тоа не многу, тоа е само три работи се во судството. За избор на суди, за наградување на суди, за разрешување на суди. Тие работи он Привег ги потенцира како битни во промените, што значи ќе мора да се сменат тие закони. И законите за судскиот совет, за советот на јавни обвинители. Изборот е несоодветен затоа што посегашниот закон одлучува судски совет, а треба да се води сметка за индивидуалните способности на човекот, односно тој што ќе биде судија или обвинител. Значи, тоа е замерката нивна и на крајот имаат една препорака за независно судство да се применат дел од препораките на Венецијанската комисија, која препорачува да точно што треба да се направи за независно судство. Значи, не е мешање од власта и оние работи што ги знаеме, што ги повторуваме почесто. Али сметате дека има капацитет кај политичките партии да ги тргнат рацете од судството? Па мислам дека сега за сега гледаме дека нема, затоа што се најавува и од аналитичари, познати професори и така натаму од другата страна, дека ќе се менува целото судство и ќе се менува целото јавно обвинителство, што би било преседан. Значи, ако сметате вие дека некои суди не го говоре, добро. Меѓутоа, во овие препораки на Прибе, пишува дека најголемиот број од судиите и обвинителите, вика, се стручни и совесно извршуваат својата работа. Значи, тоа треба да се работи на тие што дел некој мал 10-20% колку се да се да интервенира во тој дел, а инаку ако Прибе смета, значи сега не само што не работиме на тие реформи, него работиме спротивно на тие реформи, бидејќи он смета дека најголемиот дел имаат капацитет и со овие реформи би било се решено, затоа што рековме на кои, за кои реформи се работи, така што доколку се тие изберени на вистински начин, доколку се тие наградени на вистински начин, доколку се тие разрешени на вистински начин, бидејќи има многу случаи тука споменуваат они каде што сами се даваат. Ама има проблем со тие лоши кадровски решенија. Да, вчера имавме гости адвокати во целото судство да го смените, тоа значи враќање назад неколку години. Дека затоа млад човек од 24 години е избран за судија во вчера имавте двајца адвокати. Суд, значи, па, не знам дали зборуваа за тоа. Зборуваа, да, меѓутоа целото судство да го смените, тоа е враќање назад, бидејќи ќе изгубите повеќе години вие. Тоа предметите се водат во суд по броеви. Значи мора да ги прераспоредите. Ама по-добро да изгубите повеќе години отколку да имате несоодветни. Ама нема да го решите. Реформите не се процес кој се завршува одеднаш. Реформите се процес кој трае постојано. Значи сега гледате вие информатика се воведува во судството. Ама господине Даштевски, ќе се согласите дека оваа област со судството со е единствена област која е спомената. Па вие тоа ме прашавте дали Европската комисија во извештаите каде што има назадување. Да, не. Во континуитет. Прибе сам вика дека ние имаме уште препораки од Европската унија, кои односно Советот на Европа, кои односно Европскиот совет, каде што треба да се направат реформи и дека тие не се мешаат во тие што ги предлага Европска унија. Дека тие ги заменува. Да, тие остануваат, тоа тие се остануваат. Дел, а плус овие сметаат дека овие брзо треба да се спроведат, а сега случаме дека споро треба, бидејќи ако одите на цело суд, на цело обвинителство, ја сега не се полеко обвинител, вие треба да изгубите неколку месеци. Така што сметам дека доколку се следат тие препораки, не случајно они доаѓаат, еве сега најава дека од понеделник повторно ќе дојдат да ги прецизираат тие работи. Сега се оди на некои други прашања кои немаат врска со реформите, како на пример легализација на проституцијата или на лесните дроги, особено марихуаната, што не е никаков проблем, ниту пак Прибе некаде тоа го споменува во своите реформи. Па тоа, добро, тоа некој, значи некој може би го спомнал во својата колумна во пренос на смисла на зборот. Па не само тоа, се рековме за реториката, па рековме за овие работи, ама и во колумна се споменува и тоа дека треба цело се легализира, цело целоувидено да се смени. Тоа е преседан, тоа никаде не се случило. Господине Латифи, како гледате ве новие најави и за вакви промени нели на судството и за овие реформи што ќе предстојат според роудмапот, како да кажам, на господинот Прибе? Значи, од петте столбови кои што се спомнати во извештајот на Прибе, и по мене, мислам дека и самиот редослед е според тежината на проблемите и решенијата кои што брзо се бараат, и е следењето на комуникациите, обвинителството и судството, надворешниот надзор од независни тела и медиуми и избори. Изборите само ние ги направивме успешно. Мислам секако, само две логички прашања ние може да поставиме за да знаеме дали имаме функционално судство и функционално обвинителство или не. Мислам, до сега се слагавме и пак може ќе се сложиме, но тука имаме разлика со Даштевски. Значи, само ако го поставиме прашањето зошто се формираше СЈО, одговорот
Предпоставувам ќе биде затоа што обвинителството не функционираше. Имено ние немавме потреба од СИО, ќе немавме потреба од СИО, ако имавме функционално судство и обвинителство особено. И после сите тие еве и скандали и допрен глас, па и прислушкуваните разговори. Значи обвинителството не најде за сходно да покрене било какво обвинение против било кого, а тоа беше една од причините зашто ние имаме специјално јавно обвинителство. Мислам дека во моментот кога се формираше специјалното јавно обвинителство, да бев јас на местото на Зврлевски, Дентак ќе поднесе оставка, затоа што тоа значи апсолутно директен удар удар, мислам, лош израз бирам. Тоа беше директна негативна евалуација на работата на јавниот обвинител. И он во тој момент требаше да се повлече, затоа што до тогаш не ја заврши успешно работата. Начините како ќе се реформира судството, тука може неколку емисии, не една да се направи, да ги дискутираме модусите како, бидејќи навистина мислам дека многу методи се во изминатиот период пробани од различни власти, дел поради немање на политичка волја да се направат реформите успешно, влијанието на политиката секогаш била силна врз судството и врз обвинителството. Дел од прислушкуваните разговори само го потврдува тоа, така, начинот како тоа, биле да, избрани суди и како биле именувани обвинители. Ние не смееме да замижиме или да затвориме уши пред такви скандали. И тоа бара решение. Тоа го бара и Прибе. Добро, Врховниот суд се уште не се изјаснил дали тие прислушувани материјали ќе бидат земени во предвид како доказен материјал. Иако самата Врховниот суд не може да ја донесе правата одлука. Мислам, но велат робустноста на материјалите и го практично го самото специјално јавно обвинителство се нарекува специјално јавно обвинителство не може да бидат предмет на судски спор. Од криминалите кои се потекнуваат од прислушуваните разговори. Дека може би да се дозволи да, апсолутно. Да, вие со овие прислушкувани разговори, ја мислам дека дури тоа во тој момент беше и број еден проблем. Имаме низа прекршувања на кривични случаи, може да се покренат. Имаме прекршување на основните права на засегнатите поединци од тие прислушкувани разговори. Сериозна повреда на законодавството за заштитата на личните податоци. Прекршување на конвенцијата за дипломатски односи, пак е повторам, бидејќи беа прислушкувани амбасадори. Така што ние имаме само тука една серија на кривични дела, кои што произлегуваат од тие прислушкувани разговори. Така што автоматски и надзорот, односно апаратите, кои што им ги овозможуваат, тоа треба и законски убаво да се реши, бидејќи ние во моментот им овозможуваме на УБК да ги поседува, да работи, да ги раководи и да менеджира со апаратите кои што вршат пренос со чување на сигналите. Значи, само операторот е тој кој што смее да ги има апаратите и по соодветен судски налог смее да го пренасочи за лица кои што се под истрага и така натаму, како што пропишува законот. Не илјадници. Дали сметате дека да одделение, специјално одделение во судовите треба нели да има што би се занимавало само со овие случаи од специјалното јавно обвинителство? Не сум правник и не би ризикувал да дадам рецепт како треба да се реши. Меѓутоа факт е дека мандатот на СИО за покренување обвиненија истекува брзо. Да. И во исто време сведоци сме дека до тогаш, до тоа истекување, ние ќе немаме доволно покренати обвиненија, барем според индициите кои што произлегуваат од прислушкуваните разговори. Така што мој став е само дека треба и тоа што нема до тогаш да се процесуира, да се најде начин како ќе се процесуира. Предпоставувам дека многу полесно ќе биде да преку реформите во судството, односно обвинителството, тие останати случаи да бидат преземени и да бидат процесуирани од редовното обвинителство. Обвинителство без тоа. Даштевски, вие? Значи, јас сметам, тука мислам дека не се слагаме, затоа што сметам дека се всушност политичка алатка во раците на сегашната позиција, предходно во на опозицијата, бидејќи само повеќе ги замрси работите. И ако зборувате за ОЈО и СЈО, тоа е разликата, јас како правник сметам дека од игла до локомотива. Толку по-квалитетно е ОЈО,
од СЈО. Мислам дека тука се направи грешка во брзање, а може би тоа било и замисла на некои други центри кои сакале тоа. Затоа се прислушкува, се работи во законот. Самиот закон вика, прислушкувани материјали од 2008 година, а тоа е ноември кога Македонија конечно поднесува тужба, до 2014. Затоа изборите во 2014 се легитимни, бидејќи престануваат тие прислушкувања, односно дел од луѓето кои неовластено прислушкуваа беа фатени и тогаш јавното, основното јавно обвинителство поднесе, нели, го покрена овој случај пуч за да се види кој прислушкувал. Ние не можете да покренете обвинение, никаде во ниједна земја немаше бомби, односно објавување на материјали. Имаше процес и постапка во Турција и Ердоган рече ќе ги објавиме доколку бидеме осудени. Па имаше и во Германија објавено, во Германија, нели, никаде, за прислушувањето на... И самото објавување е повредување на човекови права. Значи, да не се... Полска или Чешка, а од друга страна, судот и обвинителството имаат право да ги слушаат кога сакаат и колку сакаат и да работат. Меѓутоа, знаеме дека сите пресконференции беа нешто како некои представи телевизиски или емисии, каде што се лобираше секогаш кога ќе дојде до некоја политичка криза, излегува јавното обвинителство со пресконференција каде што се обвинуваат луѓе кои не им одговараат во тој момент како што беше, нели, и слушаат со Сејат Кочан. Добро, тоа може би е ваша перцепција, господин Даштевски, ќе видиме како ќе се развиваат реформите во иднина. Предпоставувам ќе се согласите со мене дека би требало и политичките фактори да изнајдат сила кај себе прво, па, да дозволат реформи за да можеме сите во иднината да продолжиме напред. Новата влада може да реша за други солуции. Па добро, и опозицијата е одговорна. И опозицијата е одговорна, знаеме. Има многу пратеници, мора да се почитува. Меѓутоа, вие ако не ја консултирате сега во почетокот, као за многу работи што гледаме, бидејќи, нели, многу работи се прифатија у почетокот. Комисијата што се кочеше 5 месеци. Претпоставувам дека се консултирате, еве и претседателот на ВМРО ДПМНЕ во Европската унија лобира, нели, за почетокот на преговори. Да, тоа е точно, дека, НАТО, дека во... што значи дека се договара. Друга страна, да. Па треба и другата страна малку да ја спушти топката за да може да се најде заедничко решение и излез од кризата конечно. Бидејќи сега се знае кој е на власт, кој е во опозиција и веќе не треба да се занимаваме со тоа дали имало режим, дали имало диктатура и така натаму, туку треба да се занимаваме со покачување на плати, минимална плата, со покачување високи 100.000 плати за доктори, со градење на автопатишта од 500 километри. Тоа треба да биде основен проблем, бидејќи ако не се занимавате со тоа, може да ви се врати како бумеранг. Добро, јас ви благодарам што бевте гости во вас, само вистина, се надевам на некое наредно ваше гостување. Почитувани гледачи, тука ќе одјавам емисијата и ве поканувам заедно да ги проследиме рекламите. Довидување.